Пекчевчани покажаа прилично голем интерес во рамки на акцијата на Министерството за здравство на Словена здравје за сите. Најмасовна беше по возрастната категорија граѓани за кои што оваа акција е повеќе од оправдана, бидејќи немногу често на ваков начин може да ја проверат својата крвна слика. Е, тоа е многу добро што испитува здравјето на човек. И може некој да не е мочен или не знае од има болест, а тука се открие. И тоа е убава работа. Па мисла поготово за нас постарите, све треба да има. Оти многу не се обраќаме вниманието на здравето. А младите па не обраќаа внимание на автомобилите на време да се сервисира. А не треба сервис да правиме здравствени дом или тука. Значи се добра акција. Одлично. Акцијата Здравје за сите ја спроведе Здравствениот дом од Пекчево во соработка со Итната медицинска помош, акција која предходно се спроведе и во руралните средини од Пекчево. Ова акција се спроведува успешно, луѓето се заинтересирани, значи еве за рок од еден и пол сат имаме околу 60 луѓе што поминале, на неколку луѓе имаше покачен шеќер, значи ги упативме во здравниот дом во Пекчево да се контролираат, значи климатичните лекари да се обратат. Инаку оваа акција се спроведува и по селата, значи во сите села ние одиме во Негрево, во Панчарево, во Црник, во Робово, во Умлена, така да успешно може да се каже дека акцијата се спроведува. Инаку една од последните општини каде што ќе се спроведе акцијата Здравје за сите од источниот регион е општината Пробишти. Таму акцијата е закажана за 29 јуни.